Па добро, ни требаат победи за да обезбедиме учество во топ 8, така да мора да одиме на победа да обезбедиме пласман. Па искрено, нов сум оваа година, ВАБА 2, така да не ги познавам доволно. Треба да се спремиме да погледаме скаутинг видео, па ќе можам тоа да дам некој збор повеќе. Супер сум прифатен, благодарение на стручен штаб и на играчите. Им благодарам многу за тоа и многу ми се допаѓа средината овде.